Почитувани граѓани, почитувана јавност, денес во посета на општина Лозово е претседателот Венко Филипче. Денеска заедно ќе посетиме неколку семејства. Нема да одиме по семејствата и да се закануваме како тоа што се случува во изминатите неколку дена. Нема да правиме митинг како Мицковски, да ги заплашуваме луѓето, туку напротив ќе обиколиме неколку села, ќе се заблагодариме на граѓаните дека дадоа максимална поддршка со огромна разлика, да им дадеме поддршка и мотив и да ги охрабриме во недела позади параванот истото да се случи, да гласат за број 5, а заканите да останат во минатото. Ова што го спомна претседателот, дека има оставено повише од 50 проекти. Ние не ги оставивме да ги работи Бошко Цветковски. Тие беа планирани од 2021 до 2025 да се реализираат. Но, за жал, ни 20% од тие проекти не се реализирани. Она што ќе се случи во наредниот период, она што бараме поддршката и кај што секаде кажуваме бараме силно продолжение. Силното продолжение е тоа што од 17 до 21 имаше офанзива овде, градежна офанзива. И затоа сакаме таа да продолжиме, да изградиме уште неколку училишта во подрачните места, уште неколку улички останаа во населените места, така да ќе бидеме први во регионот, односно во државата, со 100% приклучени домаќинства во водовод, 100% приклучени домаќинства во канализаciона мрежа, 100% асфалтирани улици и 100% зелени површини, нови училишта и нови градинки. Тоа е најбитната работа за граѓаните на општина Лозово.